Почитувани, добар ден и добро ни дојдовте во нашата програма Радио што се гледа, програма која што овозможува да се разговара за теми кои што верувам дека ќе предизвикаат интерес, но исто така и теми кои што се за едукација на сите нас, бидејќи баш денеска ќе стане збор за една тема што верувам дека сите ние ни остава одредени прашања отворени. А со мојата гостинка, која што е тука во студиото, Тања Барлаковска, инаку од прифателиштето за кучиња во Прилеп, ќе разговараме на тема како да се заштитат децата, дали чипираните кучиња се безбедни, која е разликата помеѓу небезбедни и безбедни кучиња, односно на каков начин да се заштитиме од кучињата скитници. Зошто овие теми? Денеска, заради тоа што од денеска започнуваме со еден серијал, кој што го нарековме Док Едукација и Информирање, ќе стане збор за многу теми поврзани со кучињата, со домашните кучиња, со кучињата скитници, како да се заштитиме и што да правиме кога ќе имаме одредена средба со нив. И како што најавив, денеска тука е Тања Барлаковска, моје задоволството, бидејќи неколку пати до сега сте гостувале во нашето студио, но денеска ќе стане збор за една тема што на вистина последниот период, особено летово, имаше големи реакции од страна на јавноста, а тоа беше дека граѓаните мислат дека кучињата скитници се тие што прават многу големи проблеми, не само во Прилеп, туку и во другите градови, а ние добиваме информации од полициската хроника, каде што има пријавување дека одредени луѓе, граѓани, наши сограѓани се каснати од кучињата скитници. Токму денеска е прашањето како да се заштитиме и што треба да направиме. Благодарам, значи, за вашето внимание и за интересот да разговараме и да споделувам информации на оваа тема. Јас со задоволство тоа ќе го правам, затоа што имам 4 годишно искуство за како работа во прифатилиште за бездомни кучиња и претходно се разбира искуство во пракса со животни. Темата не е, значи, актуелна само во нашата држава, туку во цел регион. Се разбира, ние сме земја во развој, така и нашите соседи се справуваат, некои се, значи, по-успешни во тоа, некои не, но секогаш ќе постојат проблеми и пријави и жалби од граѓаните. Зошто? Затоа што постојат спротиставени мислења, значи, ете, во нашиот град конкретно, во последно време, додека ние, јас лично се појавам како сведок на рочиштата кои што идат, кои што се случуваат заради тужби од граѓаните, а која штета, оштета ја плаќа јавно предпријатие, ја плаќа општината. Се разбира тоа и сите ние на штета на нашиот заеднички буџет. Но тој конфликт или таа, можам да ја наречам, тивка војна која што се води во чаршијата помеѓу тоа дали се виновни бездомните кучиња или се виновни газдите, собствениците или луѓето кои што се нашле во тој момент пред кучето, кои што, значи, го гледат како опасност, нас ни останува, уствари мене ми останува како доктор ветеринар вработена во, значи, прифатилиштето, да правиме едукација и информирање како да се заштитат луѓето додека се одлучи да кој е виновникот. Значи, кучињата се, морам да кажам, како прво социјални суштества, сум го кажала тоа и порано. Собствениците, значи, на кучиња и познавачите на кучиња многу добро знаат дека суштината на прилагодување на кучето во средината е да го прифатат човекот како нивни водич. Од тука произлегува дека, значи, кога забележувате глутница на кучиња, чопор на кучиња, во никој случај не треба да го нарушувате нивниот ред. Ода тоа што тие не ве познават како вас водич, значи, тие веќе имат водич во својот круг. И секогаш кога ќе ви придува првото куче од таа глутница, од тој чопор, секогаш да знаете дека е тој водичот. Значи, мора да се научат граѓаните и сите ние да се навикнеме на тој факт дека не треба да се плашиме и да покажуваме страв.
Кучињата не се играчка, не се украс, не се пиштол, не се надоградба на некоја, на чија самодоверба. Значи, тие се суштества социјални кои што можат да го насетат и то како многу добро нашето расположение. Значи, тоа значи дека не треба, да се плашиме, да покажуваме дека се плашиме, а во најлош случај не треба значи, да бегаме. Сигурно, повеќе од сигурно е дека ќе трнат после нас. Значи, да покажеме едно, еве, ако се забележи оддалеку таа глутница, нека се заобиколи патот, нека се премини улицата, не е то тешко, полесно отколку да се случи некој инцидент, кажувам сега во случај кога немаме избор, значи нека се заобиколи, нека се придружат во група на луѓе, каде што ако забележат во близина, да застанат до група на луѓе, кучињата веднаш ќе го сменат правецот. Или, ако се работи за куче кое не изгледа страшно, кое не изгледа од групата на опасни кучиња, кое што е малецко, кое што, на кое што може само да му дадете една, еден мил збор да му кажете здраво или да се наведните, тоа е најдобра опција за оние кои што не се плашат од кучиња. Значи, тогаш, веднаш ќе имате одговор дали е тоа пријателски расположено, дали сака друштво, дали ќе ви приди или не. Ако ви приди, можете дури да го погалите, можете дури да, значи, да му дадете храничка, ако не, тогаш се продолжувате по својот пат. Како се одвиваат тие нападите на кучиња кон граѓаните? Дали тие кучиња се агресивни, бидејќи, еве, вие сте сведоци, сте биле на повеќе судски рочишта во врска со ова? Да. Дали се тие нападнати од кучињата или пак бегале па на некој начин? Тука морам да се надоврзам и да спомнам дека во тие тужби кои што ги поднесуваат граѓаните, се работи по некој стар принцип. Значи, се работи на, се прима тужба со многу малку информации за случувањето на каснувањето. Значи, нас, дали е кучето кафеаво, црно, ништо не ни значи. Кучињата сега во 21 век имаат микрочип, кој што микрочип не се гледа. Може би кучето кое вас ве каснало има микрочип и е некое собственичко куче кое што после настанот си оди дома кај собственикот. А ние тоа не го знаеме. Зошто напаѓаат? Значи, тоа не се агресивни кучиња. Како што кажав предходно, значи, се работи за, за случај кога ние не знаеме каква личност е бил собственикот на кучето кое што, кај кој што предходно било кучето. Оти кучето не паѓа од него, така сигурно од некаде е дојдено, напуштено, избркано и избегано. Така да, заради тоа, кучињата кои што се со ушна маркица, тука е разликата, и тие кои што немаат ушна маркица, се социјални суштества, што тие поминуваат третмена социјализација, поминуваат престој во прифатилиште и за кој што ние сите гарантираме дека се значи кучиња безбедни со еден збор. Кои што поминале тест на социјализација, тест лешманија, дехелминтизација, значи некој со нив работел, тие биле на амбулантна маса, тие биле во прифатилиште, некој ги хранел, некој ги транспортирал со своји раце, значи, тоа не се агресивни кучиња. Моментот на каснувањето е момент многу битен, тоа е одлука дали кучето ќе нападне или не. Односно, дали ќе се почувствува загрозено или не. Тоа е тој момент кога се вкочанети и човекот и кучето. Дали ќе нападне или не, може би повеќе зависи од нас. Ако не реагираме како да сме во пчеларник, кога реагираме со мафтање на раце и на нозе, бидиме мирни, бидиме спокојни, значи почекаме, земеме длабоко воздух и не да дозволиме да бидиме провокација за кучето да не нападне. Разбирам дека тие моменти не може да се контролират секогаш. Навистина има случаеви кога се случуваат изненадни каснувања. Од бес, од глад, од тоа што некои кучиња примале храна на тоа место, па сега не му се дава храна, па од разни причини, но тие случаеви се ретки. Во основа, кучињата не се зверови и тие не напаѓат ако многу добро не се провоцират. Тоа е мое лично мислење. Значи, во основа лежи одговорот кучињата да не се провоцираат. Точно. И при средба треба да бидеме мирни. Лежи нашата внимателност и свесност дека ги има. Ние не можеме со сите наши методи досега, со над 500 кучиња кои што се заловени и кастрирани, половина они скоро половина вдомени,
ни останува само ова метода, значи да апелираме до граѓаните, да вршиме едукација за правилно постапување, тоа е тоа правилно постапување во интерес, во наша интерес на сите, значи да се внимава. Тие се факт и реално се. За скоро време нема, не можеме ние да постигнеме да ги нема. Ма каква што сака опрема нека се набави, каква што сака метода нека се примени, значи тие се социјални суштества и многу е битна нашата реакција кон нив. Оно што е исто така важно е како децата да реагираат, односно како точно да ги заштитиме децата, бидејќи на таа возраст е и сакаат да бидат во близина на кучиња, сакаат да се играат со кучиња. Што треба како родители, како баби, дедовци или еве повозрастните братчиња и сестричиња, како треба да реагираат кога се сами во парк и му приоѓаат одредени кучиња? А тие сакаат да се играат со нив. Треба ли да се играат со нив? Во основа, значи сите познавачи на кучиња знаат дека и на куче со поводник не му се приоѓа со трчање. Освен нормално ако не го познавате, ако не ви е пријател, ако не ви е значи куче кое што сте биле другар, со кое сте другари. Значи, посебно децата се можеби ајде тоа е грубо кажано мета, не се мета, ма во училиштата и се мета на некој начин и во градинките. Затоа што најчесто ги има, тие му даваат да јадат значи на кучињата храничка. Му даваат лепче. И може би, ете, има случаеви кога се навикнуваат и одат пак во градинката, одат пак во училиштата, но кучињата ги плаши, ги плашат високи тонови, пискав глас, плачење. И заради тоа може би некој куче нема веднаш да ги прифати, или пак трчање кога сака да ги гушнат веднаш, ако е убаво кученце. Секогаш без разлика, значи кажам, дали се работи за куче од опасна група на кучиња или пудлата, например, нема ништо да направи, таа може само да лавни и нема да го повреди значи, детето, но другите опасни кучиња, значи, сепак треба да има правило и законски да се почитува начинот на кој што се шетаат. И секако, еве, заради што опасноста е присутна кај нас, неодговорноста е голема, да не си играат, значи. Со бездомните кучиња не се викаат за играње и не се галат, посебно за децата, затоа што не знаеме каква личност е собственикот кој што го напуштил кучето или каква личност е тој што го шета кучето. Да, и рековте, многу е важно во која група на кучиња спаѓа тоа куче, бидејќи одредени кучиња се во опасна група. Кои се тие, барем некои од расите да ги спомнеме? Па добро, еве, боксер, питбул, доберман, значи сите тие се во групата на опасни кучиња. Не сум сигурна точно дали постои таква значи селекција кај нас според закон, но знам дека во регионот значи постои посебен закон и во Европска унија за тие опасни кучиња, кој што задолжително е носење на маска. Напоменавме на каков начин работи прифатилиштето за кучиња во Прилеп, во рамките на јавното комунално предпријатие Комуналец, но често пати и граѓаните, па еве и јас како новинар, сакам да направам разлика што е тоа шинтерска служба, а што е тоа прифатилиште за кучиња, и може би еве тука едно подпрашање на каков начин функционира тоа шинтерската служба и прифатилиштето, не само во Македонија, туку и надвор. Како сето тоа се развива и како во тој дел на едукација треба да се делува, бидејќи верувам дека голем дел од граѓаните не знаат која е вашата улога како искусен ветеринар во прифатилиштето во Прилеп. Шинтерска служба е стар збор за прифатилиште, едноставно кажано, значи. Секаде во светот се именува како прифатилиште за кучиња, шелтер, значи, и тоа е разликата. А инаку се работи според програма за здравствена заштита на кучињата, односно кучињата претходно и кажав, а многу пати сме кажале, а и веќе мислам дека и повеќето граѓани го знаат тоа, се врши микрочипирање со која цел? Со цел да се регистрира тоа бездомно куче. И со цел таквото бездомно куче да носи чип
да се знае во системот за единствена регистрација и идентификација дека постои и дека поминало има доказ дека поминало третман на тест за лајшманија, за значи кастрација, стерилизација, дехелминтизација, вакцинација против беснило. Сите овие чекори се многу битни и за општото здравје на цела околина. Значи за заштита од или спречување на ширење на тие заразни паразитарни заболувања. Колку поефикасни сме ние со таа превентива, толку поздрава и посигурна ќе биде средината. Така. Што граѓаните можат да помогнат, да ви помогнат вам како прифатилиште за кучиња во смисла на тоа дали треба да пријавуваат дека има одредени групи на кучиња кои што неконтролирано се шетаат? Дали треба да пријават доколку има одредено каснување или пак се исплашени, одредено куче се појавува на одредено место, во секое време тие не знаат како да изреагираат, како можат да ви помогнат, значи, во однос на работата? Помагаат граѓаните. Најголемиот дел, значи, берем од тие со кои што ние соработуваме, и активисти, и граѓани кои што ги сакат животните, помагаат. Постојано се слушаме, постојано сме во контакт, се јавуваат, ги носат кучињата да ги прифатиме. Но, ете, ради, не можеме секогаш, ради тоа што може би, еве да кажеме, имаме ограничени ресурси, не можеме да излеземе во пресред секогаш перфектно или секогаш баш брзо, но сепак сите интервенции на кои што се пријавени се излегува на терен и веднаш се решава проблемот. Било да се работи за женкаво парење, било да се работи за кучиња кои што се заловуваат глутница на кучиња, значи проблемот се решава. И се нормално сите граѓани се пријавуваат. Ја мислам дека доволно сме достапни и нашите мобилни телефони и на телефонот, значи во прифатилиште, односно во ЈКП Комуналис, така да мислам дека тука нема никаков проблем, граѓаните се пријавуваат редовно. Има, значи, случаеви кога, ете, може би треба малку повеќе, но тоа е политика на градот, политика на општината, да излегуваме со пресред на оние кои што сакаат да вдомат куче, да му овозможиме, значи, чипирање, ете, нашле куче, сакаат да го вдомат од улица, можат да го донесат кај нас, да го средиме и да си го земат да си го вдомат. Вдомувањето, кажав, е доста застапено беше, но сепак мислам дека многу доволно и многу разбирливо, што ние не сме толку голем град, да се вдомат за 4 години над 200 кучиња е добра бројка. Многу од прилепчани си чуваат дома, си имаат одгледувалишта, си чуваат и расни кучиња. Така да мислам дека треба да се работи повеќе на идентификација на неодговорноста кај собствениците, на... ајде да не мора да биде казнување, ама да биде со опомена, да биде со некоја контрола, со некоја регулација која ќе произлези од инспекцијата, односно од службата која е за тоа задолжена, во која што и ние можеме да помогнеме. Еве, можам да кажам, дури имав подготвено една анкета која сакав да ја реализирам, односно, како анкета да ја имаме ние како прифатилиште, да имаме точната бројка. Знаете како, да се каже точно колку безумни кучиња има некаде е како да прашувате колку шкорпи има во пустината. Значи, не можеме да знаеме, еве, толку работиме, а сепак кучињата ги има. Значи, дека неодговорноста е многу голема. Таа анкета, јас, значи, со едно блиц прашање, 4-5 прашања, сакавме да реализираме, да влеземе од врата до врата и онака, значи, комуналец влегува во секоја врата, така. Може и тоа да се направи, да се реализира, но сепак по голема поддршка од општината, се разбира и финансиски, и значи во поддршка во смисла на дозвола за поголемо вклучување во решавањето на проблемот со нивните служби. Тање, ти рековме, си долго време си искусен ветеринар, особено навистина во делот на едукацијата, ние ќе продолжиме понатаму да и да информираме и да едуцираме. Да. Бидејќи ги знаеш овие теми и не само во Македонија на каков начин се функционира, туку и во земите во регионот и подалеку во Европа, во развијаните земји,
Што според тебе треба да се направи, еве ние како, како град, во кој дел од овие сектори треба да се реагира заедно со граѓаните во заедницата, за да може кучињата да се сватат дека се дел од нашата заедница, а не да се однесуваме кон нив како нешто што треба веднаш да се уништи. Што би требало, кои чекори треба да се направат? Па ние еве, сме... реков не, започнуваме со едукација. Што така. Е следно? Ние сме и со едукацијата во еден чекор на навикнување на луѓето. Значи, се уште треба да се продолжи. Со таа работа треба да се продолжи, не треба да се прекинува со кастрација и стерилизација. Во тој чекор сме ние. Понатаму, значи, постепено како шо расти нашиот стандард и како шо ние имаме регулаторски побарувања од Европска Унија и од како нашата држава се менува и оди кон некоја, значи, други нормативи и некои други политики, така и ние мора да се менуваме. Така ќе се зголемува ефикасноста и на прифатилиштето и помалку се помалку ќе ги има кучињата на улица. И ќе бидат регистрирани, точно, и ќе бидат така, под така. Регулатива. Во секој случај, значи, работата треба да се продолжи и понатаму, како досега. Јас ти благодарам за разговорот. Ова беше само најава за она што ќе следува. Да. Значи, емисијата ДОК Едукација и информирање. Со задоволство ќе има обострано задоволство, верувам, и на публиката, и нас, на нашата програма. Затоа, почитувани, гледајте во петок, наредниот петок, кога ќе имате прилика да ја проследите и втората тема од емисијата ДОК Едукација и информирање со нашата почитувана Тања Барлаковска. Да, благодарам и вас, благодарам сите граѓани. Јас чекам првин да ја видам реакцијата и фидбекот. Ако нив му одговара ова, и ако сакаат, ако му се допаѓа, нема проблем, може да предложуваат и теми и прашања и така натаму. Благодарам. Достапна сум, благодарам и вас.